Работелницата за здрава храна што се реализираше во основното училиште Раде Кратовче била иницирана од самите ученици по повод одбележувањето на месецот на здрава храна. Според директорката Манева, квиз формата на работелницата е избрана наменски заради потикнувачкото влијание што го има врз најмладите. Работелницата е иницирана од најмалите ученици. Учесници во оваа работелница, која што е во вид на квиз, се ученици од трето, четврто и пето одделение. Од сите паралелки се земени по 4 ученици, а другите ученици се публика. Во работилницата учествуваат, што е многу битно, и родители од Советот на родители, педагошко-психолошката служба, значи е тука организатор, јас како раководител, наставниците, формирана е комисија. Работилницата се состоеше од решавање ребуси и пополнувалки, следење анимации и одгатнување гатанки, со цел да се испитаат предзнајињата што учениците ги имаат за здравата исхрана, која е од исклучително значење за учениците од оваа возраст, кои треба да стекнат правилни навики на исхрана. Учениците поделени се во три групи во квизот. Првата група се ученици од трето одделение, втората се од четврто одделение и третата се од пето одделение. Секоја група, комисијата ќе одредува според одговорените прашања, видовите на прашања, начините, формите, која група е победник, и на секоја од победничките групи сметам дека мотивациона ќе делува и доделување на благодарници. Во основното училиште Раде Кратовче неодамна беше распишан и конкурс на тема «Борба против пушењето». Учениците ги изразија своите идеи на креативен и инспиративен начин, а за авторите на најдобрите цртежи следува награди.